Агенцијата за вработување во Штип денес имаше отворен ден за невработените. Беше презентирана мерката за самовработување од новиот оперативен план за 2017 година. За сите заинтересирани кои сака да отвора собствен бизнес, кои има добра бизнес идеја и ќе помогнеме како побрзо да дојдат до својата идеја, бизнес идеја во реализацијата на тој бизнес. Самите мерки предвидуваат некои измени за разлика од минатите години. Мерката за самовработување има ваучерот е зголемен, значи повеќе имаме средства оваа година. Минатите години беа вредноста на опрема, значи во опрема беше 3000 евра, сега е 4000 евра за самовработувањето. Додека кај инвалидните лица, значи лицата со посебни потреби, лица со оштетен вид, слух, самовработувањето предвидува 270000 денари и со можност за вработување уште над две лица. За секое наредно лице се следуват опрема, средства во вид на опрема од 92000 денари. Штипјани со бизнис план и интерес за мерките од оперативниот план за самовработување. Ќе поднесам за самовработување, за собствен бизнис, за собствен бизнис план. Па би сакала да земам кредит, со тој кредит сакам да вработам некој. Значи имам сепак некој план со самовработување, нели? Мислам дека ќе обстане бидејќи немаме ние у нашиот регион на живинарска фарма. Мерката самовработување е предвидена откако лицата ќе отворат собствен бизнис, најмалку две години да им биде активна фирмата и редовно да ги плаќаат придонесите кон државата. На државно ниво преку мерката се очекува да се отворат над 1000 микробизнеси, преку кои се предвидува да се вработат 150 лица. Инаку мерката минатата година резултираше позитивно кај граѓаните и за истата има најголем интерес.